Пратеникот Пишев најтоплиот ден од годината го помина работно меѓу струмичките стопанственици. Изворно на терен да се запознае со проблемите со кои се соочуваат струмичките производствени капацитети, но и да им најави проекти кои ги планира владата за облажување на негативните ефекти од економската криза. Денес ги посети фабриките за мебел, 11 септември, Савело и Алмак. Според првите луѓе на овие производствени капацитети, иако се соочуваат со намален извоз на своите производи, сепак се задоволни од антикризните мерки на владата за стимулирање на производството. Со оглед на тоа каква е ситуацијата и как е, сме задоволни. Дали това се должи на модни трендове, некои што пратиме, дали се должи на тоа дека сме понова фирма, па ни се отварат нови пазари. Извозно сме ориентирани 50%, 50% работиме за домашен пазар, 50% за Хрватска, Словенија, Босна и Херцеговина, Грција, Бугарија, Косово. Така можем да кажем дека сме задоволни. Се надеваме да продолжи кај нас секогаш во намештај втората половина од годините е подобро од првата. Се соочуваме со намалениот извоз. Имавме еден дел од нашето производство одеше на извоз. Сега е тоа намалено и се бориме сега на домашниот пазар. Нормално секоја средба и секој видување успешно, ние како фирма со повеќе вработени ни треба поддршка и од владата и од сите министерства. Во моментот по-сериозни проблеми немаме, не сме на ниво од лани со нарачки, со производство, ама резултат е на најверојатно рецесијата што ја има цела Европа. Така да некои посериозни проблеми во моментот нема. Средбата со стопанствениците пратеникот Пишев ја искористи да најави дека согласно програмата за развој на малите и средните предпријатија ќе може да аплицираат за поволни кредити, чија вкупна вредност изнесува 100 милиони евра. Како што ви е познато, преку Македонската банка за поддршка и развој беа пуштени околу 150 милиони евра во првата транша, со кои овие 150 милиони евра беа поддржани 700 проекти, дадени во 25 општини во Републиката и 3600 вработување имавме со нив. Сега во скоро време ќе биде пуштена нова транша од 100 милиони евра, исто за поддршка на малите и средните предпријатија. Ја обяснив постапката, ги слушнав потребните барања на собствениците на друштвото и како пратеник им ветив на истите максимално ќе го имаат моето залагање за решавање, како и максимално за решавање за побрзо и поефикасно спроведување на постапката за одобрување на ваквите кредити, доколку се разбира апликацијата биде се во ред. Вакви средби со струмичките стопанственици пратеникот Пишев најави дека ќе продолжи да ги реализира секој петок, доколку нема ангажмани со неговата примерна функција во Собранието на Република Македонија.